Добар ден. Драги деца, со звуците на песната за Скопје, го означивме почетокот и на годинашната смотра на детската песна, почетокот на Златното славејче 82. 12-тото поред славејче е во знакот на 90 годишнината од раѓањето на другарот Тито, 40 годишнината од формирањето на Сојузот на пионерите на Југославија и 30 годишнината од формирањето на Сојузот, носител на оваа навистина прекрасна манифестација. Заедно со нашите златни славејчиња, за чии што подготовки се погрижија Даница Георгиевска и Томислав Таневски, заедно сме тука и сите ние, вашите стари познаници, хорот Златно славејче, малечките балерини од Скопскиот балетско-музички центар во кореографија на Лидија Лазаревска, фестивалскиот оркестар и се разбира диригентот Томислав Шопов. Во името на нашите композитори и писатели за најмладите, драги деца, денес 18 нови песни ќе ви подариме за аплаузите, драги посетители, однапред ви благодариме. Нетрпелив е со песната «Тито, пионери, твои сме» да се огласи нашиот хор, па еве, на првите славејчиња им даваме збор. Тоа се Наташа Попович и Танче Гроздановски. «Тито, пионери, твои сме». Птицата лесна, среде топол сончев зрак, дале е трепетна песна, поздрав за херојот драг. Христина Пецовска на славејчето ни долета со рефренот. Тито е нашата љубов, носена в срца кој цвет. Тито е нашата песна, бликната во цел свет. Христина за нас ја има својата песна, а ние за неа се разбира еден срдечен аплауз.
Децата сакаат безгрижни игри, безгрижно детство, децата сакаат непоматени радости. Децата, нашиот најубав цвет, како во песна го сакаат овој свет. За нивното безгрижно растење, за сите празнувања, за сите радувања, во едни виорни години, знаеа храбро да ги поднесат сите премрежија и многу нивни врсници. Песната на Нино Миленковиќ, ова е Нино Миленковиќ, зборува за едно мало партизанче, за едно курирче. Како и да го свртиме насловот на песната што ќе ни ја каже Билјана Бојаджиева, да го читаме и од лево кон десно, и од десно кон лево, тој се едно гласи... Оро. И ако го читаме наопаку? Пак оро. Оро си е оро. Ајде да се збереме деца дечиња, оро да заиграме со Билјана како братчиња. Билјана Бојаджиева. Thank you.
Да не го делиме аплаузот за Билјана и за нашите малечки балерини, еден специјален аплауз за нив. Драги деца, вашата другарка Лейла Абдулхамид, а ќе ни ја каже песната? Тито ги живар бизде. Или во превод, Титовата сила е во нас. Напред, Лейла, микрофонот е твој. Мајка му го карала, татко му се лутел, што изело пасејки еден цвет што цутел. Кого тоа го карале? Непослушното срниче. Го карале непослушното срниче. Се што знае за непослушното срниче, ќе ни каже малечката? Маја Гроздановска. Маја Гроздановска, еден аплауз за охрабрување и на послушната Маја и непослушното срниче. Thank you.
Една баба седела, што правела? Чорапче си плетела. Чорапче си плетела. Баба седи на гранче, Славеј плети чорапче. Може ли така? Не. Не. Баба плети чорапче, Славеј седи на гранче и си пее песничка. Баба да е весела. Баба да е весела, да ја видат пет села. Е, ама, дошол мачор пред врата, бабата се налути, бабата се налути, вресна писна три пати. Што мислите зошто? Не знаете? Тоа го знае малечката Оља Кондратенко и веќе е нетрпелива што побргу да ни го каже. Нели, Оља? Да? Повели, Оља, да ја слушнеме и твојата песна. Убава е пролетта, кога ќе огрее сонцето и кога ќе разлее нежни зраци. Убави се во пролет планините, рудините, полињата. Убава е во пролет сината синевина, бликната во сончевина. Што прават децата кога ќе дојде најубавото време во годината? Децата на пролет се цвеќа расцветани, пчелички разлетани. Цвеќа расцветани, пчелички разлетани. Тоа се децата во песничката на Верица Николовска од Гостивар. Напред, Верица.
Убава е пролетта, убави се за децата и летото, есента, зимата, но дали зимата е убава и за вреверичките? Не. Ако има оревчиња, лешници, нема зошто да не биде убава и за нив. Сепак, Валентина Анчевска знае за една вереверичка која што зимава ќе тагува кога ќе падне снежниот покривач бел, зашто некој сите оревчиња и лешници и ги зел. Во песничката на Валентина се вели дека тоа го сторило некое дете, но ние во тоа никако не би сакале да поверуваме. Доколку навистина е така, доедно да ги врати, го повикуваме. Нели, Валентина? Да. Повели Валентина. Така е тоа со верверичката на Валентина, но може да биде и поинаку, а што се однесува до штурчите, со нив веќе е потешко. Зимата е на прагот, штурчо ќе тагува, но кога сонцето пак ќе грејне, на виолината жици тој нови ќе стави, што било ќе биде, било поминало, весело пак ќе се јави. Така ли е? Така. И да не заборавиме да се представиме. Дамовска Јадранка. Јадранка Дамовска. Thank you.
Својот ред да застане пред микрофонот на Златното славејче, нетрпеливо го очекува и малечката Ажљан Ахмети, и тоа со песничката Фошњоре или Градинка. Па да слушнеме што ќе ни кажат нашите златни славејчиња и Ажљан за Градинката. Ќе ви кажам нешто во доверба, но не е за некој да се смее. Зела сито мецана, брашно да ми се е. Мака ја останало голема и тешка, кога дете видела како и се смешка. Што и рекло детето, ќе ни каже Татјана Колева, ако само малку причекате. Условот е мал и Тања треба охрабрувачки да ја пречекате.
Замислете две мачки поглед да сматат и патот на глувчо да го фатат. Очите да им светнат и по него да летнат. Страшно. Ушите на глувчо ќе му клапнат, рацете, нозете ќе му капнат. Навистина страшно. Но за да не им стане на мачките храна, ние сме на неговата страна. Се разбира, заедно со Бети Делевска. За Бети, но ние одново сме тука некаде, зашто песничката што следи носи наслов Маче и радио. Носи наслов Маче и радио. И даваме збор на вашата другарка од Прилеп, драги деца, Даниела. Даниела Везенковска. Thank you.
За оние што не слушнале за Битпазар, ќе кажеме дека Битпазар е најголемиот пазар во Скопје и дека врвулицата од луѓе што продаваат и од луѓе што купуваат на овој пазар е најголема во вторник и во петок. Со Емилија Златева и со нашите златни славечиња, одиме сега, значи, ако немате ништо против, на Битпазар. Не верувам дека го познавате или дека барем сте го сретнале некаде било каде, но сепак ќе ве прашам. Сте слушнале ли случајно за Јаков Дрен? Па тоа е невозможно. Не сте слушнале за најголемиот рибар на светот кој како од шега лови само кленови, тоа се волкави? Не ми верувате, нели? Па добро, еве го Александар Пујовски. Ако не ми верувате мене, на Сашко, секако ќе му поверувате. Bye.
песна по песна, евене и до една комицка песна. И даваме збор на Маргарита Христова. Ако ја прашате и вие, Маргарита ќе ви рече дека на Славејчево ни долета од најубавиот град на светот. Што мислите, од кој најубав град на светот? Од Битола. Рековме дека годинашното Славејче е во знакот на 90 годишнината од раѓањето на другарот Тито, 40 годишнината од формирањето на Сојузот на пионерите на Југославија и 30 годишнината од формирањето на Градскиот сојуз на организациите за социјалистичко воспитување на децата од Скопје, организаторот на оваа манифестација, па да ја слушнеме на Славејчево и песната «Како гордо звучи да си Титов пионер». Имаат збор Титовите пионери Сонја Ципушева, Билјана Талевска и Мишко Ѓошев. Како гордо звучи да си денес вреден, чесен Титов пионер.
Драги деца, ги слушнавме сите 18 нови песни, што ви ги подарува 12-тата поред смотра на детската песна, првата фестивалска приредба на Златното славејче 82. Со нашите златни славејчења ќе се видиме одново до година на Златното славејче 83. До гледање!